Со новогодишни креации и оригинални идеи, учениците од текстилната насока е украсија Делчевската гимназија. Новогодишната дама, гордо застаната на влезот од гимназијата, представува вистинска атракција. Па скоро 4 дена ја работевме. Идејата ни е од интернет. И користевме материјали што ги имавме на распределба и на располагање. И благодарение на нашите креативности ја изработивме куклата со фустан од новогодишна елка. Ова е една од многуте активности со кои малкуте ученици во текстилната насока се обидуваат да се докажат во својот занает. Значи, оваа година за прв пат изработуваме нешто за нова година заедно со учениците. Инаку, ние сме прилично активни, учествуваме секоја година на образовно рандеву и на саем за изработка на облека од еколошки материјали. Сите во текстилната насока најинтересно е во кабинетот, опремен со сите потребни машини од текстилството. Ние денеска имаме подготовка на ракав, учиме како да сушиме ракав и за тоа ни е потребен материјал. А ова е обична машина, служи за поравувување на рабови, за дошивање, нашивање на џепови, лајсни. Сепак малиот број ученици обесхрабрува, но професорите од текстилната насока се горди, бидејќи обучуваат квалитетен кадар за работа во текстилството како доминантна индустрија во Делчево. Економската ситуација и условите во општеството тоа го налага, децата да се иселуваат општо од целиот град или одат во поголемите градови, меѓутоа се надеваме дека ситуацијата ќе се промени. Подготвуваме идни работници за сите наши текстилни фабрики. Во сите 4 години во стручната насока во Делчевската гимназија учат едва 20 на ученици. Надеж дека за оваа струка повторно ќе се заинтересират младите, дава најавата од текстилниот кластер и од Општина Делчево за стипендирање на учениците кои ќе учат во текстилната насока во Делчевската гимназија.